Компанијата која управува со државните електрани си го прибра ТЕЦ Неготино под своје. Неготинската централа се спои со ЕСМ и повеќе нема да биде засебен правен субјект. Целиот тимот на ТЕЦ Неготино сега е во собственост на електрани на Северна Македонија. Информацијата за спојувањето на двете државни друштва е објавена вчера на македонска берза. На 29.2.2024 година, со решение, направен е упис на статусна промена, присоединување на акционерско друштво за производство на електрична енергија, ТЕЦ Неготино во државна собственост, Неготино, кон акционерско друштво за производство на електрична енергија, Електрани на Северна Македонија, во државна собственост, Скопје, со бришење на акционерско друштво за производство на електрична енергија, ТЕЦ Неготино. Во информацијата се додава дека и основната главнина на ЕСМ е зголемена со издавање на нешто над 32 милиони обични акции, а една чини 1000 денари, со што вредноста на компанијата е зголемена за 522 милиони евра. Предходно, Неготинската централа е тресеа низа скандали со сомнителен увоз на мазут. Пред нова година, антикорупцијска отвори предметот како утврди дека постојат сомнежи за злоупотреби. Оттаму посочија дека во сделката со фирмата РКМ, која го добила тендерот вреден 212 милиони евра за 195 000 тони мазут, били испорачани 18 000 помалку. За сега, епилог за ова нема. ТЕЦ Неготино е централа која служи како ладна резерва поради скапата струја која ја произведува. Сепак, во време на енергетска криза, централата одигра значајна улога во снабдувањето на домашниот пазар со струја.